Кај нас оваа приказна се интензивираше во периода 25, 26, 27 март. И ова исто така не ме изненадува, бидејќи на 27 март Северна Македонија стана официјално членка на НАТО, а исто така тие денови и бевме во исчекување и беше одлучено да добиеме датум за отпочнување на преговори со Европската Унија. Значи, вие забележувате засилување на овие наративи токму во овие датуми? Веднаш по добивањето на одлуката, бидејќи Советот за општи работи заседаваше на 24 март, вие велите 25, 26 и 27, а 27 е денот кога земјата стана членка на НАТО. Да. Се започна во доцните часови на 25-ти, кога бе објавени мислења, и тоа е еден елемент кој што го среќаваме многу често во секоја дезинформативна кампања, кога нечиво мислење, како пост на Facebook се пренесува како да е тоа вест. Вестите започнаа со тоа дека Америка го шири коронавирусот преку 5G технологијата, па потоа продолжија со приказната дека има мртви врапчиња, и уште истиот момент кога беа објавени тие вести на одредени портали, на нив им се стави признак дека тоа е заради 5G технологијата. Понатака наративите продолжија на различни под теми, имаше се и се што, и секако дека ова беа брутални невистини и манипулации со луѓето. Дел од тие портали, различни типови на портали имавме кои што споделуваа вакви вести, но она да речеме што загрижува е што една ваква лажна вест од комплетно анонимен интернет портал беше споделена на 17 различни Facebook групи. Така да, тоа е сериозна бројка, и ако се земе во предвид целокупниот обем на вести и да кажеме развиената инфраструктура која што постои на социјалните мрежи преку кои што најчесто се дистрибуираат ваквите лажни вести и наративи, тогаш може да заклучиме дека тие вести стигнаа до огромен број на луѓе. Вториот канал преку кој што беше ставен во употреба беше социјалната мрежа Facebook, и тоа не е нешто што не изненадува, бидејќи нашите граѓани ја користат највеќе таа социјална мрежа. Па така, вечерта на 26 и во текот на 27 март се отворија неколку Facebook страници и Facebook групи кои што во период од само два дена значи добија привлекоа по повеќе од 4000 следбеници. И третиот канал, да го кажам, преку кој што граѓаните беа изложени на овие наративи, беа две онлайн петиции против 5G. Едната петиција успеа во два дена да привлече 13.000 подписи. И тоа е на една глобална меѓународна платформа. И тука би апелирала до граѓаните многу да внимаваат и со нивните интеракции на социјалните мрежи. Бидејќи многу често оние кои што стојат позади дезинформативните кампањи знаат понатака да ги искористат и злоупотреба нивните податоци.